Општина Виница денеска беше домаќин на 12-тата седница на Советот за развој на Источниот плански регион, на која главна точка за која дискутираа градоначалниците беше годишната листа за предлог проекти за 2020 година. Во работата на Советот учествуваше и заменик министерот за локална самоуправа Дејан Павлески, кој пред да започне седницата ја даде следната изјава. Во пресрет на новата година, 2020, и реализацијата на новиот буџет, припремите отпочнаа во делот на рамномерниот регионален развој. Имено, конкурсот кој што е распишан за поднесување на проекти од страна на планските региони за развој на регионите е отворен до 15 декември. И во наредниот буџет очекуваме зголемување повторно на средствата за поттикнување на рамномерниот регионален развој, барем за 10 до 15%. Тоа значи дека околу 8 милиони евра наредната година треба да се распределат преку програмата за рамномерен регионален развој. Претседателот на Источниот плански регион Благој Бочварски очекува во наредниот период да се реализираат бројни и значајни проекти кои ќе се наметнат со својот квалитет и неопходност за граѓаните. Денеска на дневен ред е 12-тата седница на Источен плански регион, на кој што имаме две точки на дневен ред, односно три точки на дневен ред, од кои што едната е избор на проекти, дискусија за проекти кои што се значајни за регионот и кои што ќе бидат финансирани во текот на наредната 2020 година од страна на Бирото за рамномерен регионален развој преку Министерството за локална самоуправа. На располагање ќе имаме околу 35,5 милиони денари, кои што треба да ги распределиме на неколку проекти во неколку општини. Градоначалникот на општина Виница Ивица Димитров истакна дека се надева оти со значаен дел од буџетот на Источниот плански регион ќе бидат поддржани аплицираните проекти. Сега ќе поделиме 35,5 милиони денари, од кои што ние како општина очекуваме дека еден дел или еден од двата проекта кои што го аплициравме ќе добиеме средства. Поприоритетен проект ни е реконструкција на киносалата, меѓутоа, исто така приоритетен проект ни е и Градечка река, реконструкција и санација. Меѓутоа, бидејќи овој проект, дел од овој проект го аплициравме и до Министерството за животна средина, очекуваме дека и од таму ќе добиеме средства за овој проект, а овој проект се надевам дека градоначалниците ќе ме поддржат и ќе добиеме одредена сума на средства, се со цел за да можеме да го реализираме овој проект. Членовите на Советот за развој на Источниот плански регион очекуваат со зголемен буџет да реализираат дваесетина значајни проекти од локално и регионално значење, со кои значително ќе ги подобрат условите за живот на граѓаните и ќе придонесат да се намали миграцијата на младите во европските земји.